Обично кога имаме нели археолошки истражувања, пресконференциите ги правиме на самиот локалитет, меѓутоа поради временските прилики, поради локацијата на самиото наоѓалиште кој се наоѓа, пристапот нели е малку отежнат и поради тоа одлучивме да направиме пресконференцијата во нашата нели матична установа, односно во УГД. Работи се за резултати од сондажни археолошки истражувања, кои што се вршени на два археолошки локалитети, тоа се локалитетите Узум Мери и Турски гробишта во село Мустафино. Носител на проекто е Универзитет Гоце Делчев Штип, финансиран од Управата за заштита на културно наследство. Раководител е Трајче Нацев и ко-раководител доктор Дарко Стојановски. Значи, во рамките на овој проект, активно учество зема и студентите од студиската програма по археологија на Факултетот за образовни науки. Значи, тоа беше екипата кој успеавме, нели, да ги, со кој успеавме да ги завршиме овие сондажни археолошки истражувања, и кој се одвива во две фази. Значи, во првата фаза беше изведено рекогноцирањето, кое беше изведено во периодот од 1 па се до 24 април, додека не добивме, значи, дозвола за археолошки истражувања, и по добивањето на дозволата за археолошки истражувања ние започнавме, значи, со истражувањето, при што беа поставени 5 сонди, од кои 3 на локалитетот Узун Мери и 2 на локалитетот Турски гробишта. Сондажните археолошки истражувања на овие локалитети беа изведени во рамките на границите на карго аеродромот со цел утврдување на вертикална и хоризонтална стратиграфија, која треба да биде основа за да може археолошкото наоѓалиште да се стават под привремена заштита, а воедно да се изготви и предлог пресметка и програма, нели, за понатаму можни истражувања. Сондажните истражувања, значи, веќе споменав дека беа изведени со 3 сонди, односно со, значи, прво со рекогноцирање, кај што точно одредивме, значи, каде да ја поставиме сондата, врз основа на поголемата концентрација на археолошкиот материјал кој што се појавуваше на самата површина на теренот. На и при истражувањето можеме слободно да кажеме дека на локалитетот Узун Мери, кој не е познат предходно, тој е нов и по повеќе параметри представува уникатен за македонската археологија. Овој локалитет представува палеолитска станица, откаде при сондажното археолошко истражување откриени се само камени орудија, кои врз основа на првите анализи локалитетот го сместуваат во средниот палеолит, односно во периодот од 300.000 до 40.000 години пред нашата ера. Односно во геолошкиот период плейстоцен, а од овој период тип на човек е неандерталецот. Засега, врз основа на типот на локалитетот, кој представува отворена палеолитска станица, е единствено наоѓалиште во Република Македонија. Станува збор за локалитет од средниот палеолит. Палеолитот генерално е слабо истражен во Република Македонија. Ова е еден од најстарите и еден од првите локалитети. И прв во Источна Македонија, и особено е уникатен по тоа што се работи за локалитет од отворен тип, односно плейстоценска тераса, формирана некое време за време на плейстоценот, на која што ги откриваме на површината и во најгорните слоеви ги откриваме овие камени орудија од мустриенската култура, кои што можете да ги видите овде. Сондажно го истраживме проектот, локалитетот беше истражен сондажно, и се откриени огромен број на овие орудија, и е застапена целиот процес на технолошки изработка на овие орудија.
и тие се наоѓаат на огромна површина од над 1 километар квадратен. Локалитети од овој тип, од овој период, среден палеолит, како што каже и професор Нацев, хронолошката рамка им е од 300 000 до 40 000 години пред новата ера. И нивен изработувач или носител на таа австријанска култура е неандерталецот или Homo neanderthalensis. Вакви локалитети досега се откриени на целиот Балкан, во Бугарија, во Србија, во Хрватска, Словенија, Грција и така натаму. И со ова практично ја вклучувам и Македонија во таа мрежа на таа палеолитска, средно-палеолитска култура. И се надевам дека ќе продолжиме со понатамошни истражувања, што ќе вклучува нормално и мерки за заштита на овој, пред се на овој локалитет и за продолжување на рекогносцирање и пронаоѓање на други слични станици од овој период. Па, палеолитска станица во овој момент е генерален термин кој што се однесува на локација, на оѓалиште, каде што се откриваат елементи од материјалната култура од средниот палеолит. Во овој случај таа е на отворено небо. Најчести се палеолитските локалитети се најчесто се откриваат во пештери и во подкрпи. Ова е доста ретко и затоа реферираме и ја именуваме како палеолитска станица. Локација во просторот каде што засега не се откриени конкретни структури или други остатоци од човечката култура или човечки остатоци, единствено што откриваме се овие алатки, камени оруди. Да, станува збор за мобилни групи на луѓе, ловци и собирачи. Тие зависат од движењата на стадата, на големите животни, на плейстоценските видови на животни кои што живеат. И тие се движат по стадата. Значи, тоа се мобилни групи. Никогаш не се задржуваат на едно место, но сезонски зачестено посетуваат некои локации во нивната територија на која што се движат. Дали се тоа извори на вода, најчесто по животните, особено во летни периоди кога присуството на вода е ниско, водата ги собира сите и луѓето и животните на исто место. И се уште се потребни геоморфолошки истражувања за да се утврди дали ова е една таква локација или пак тие тераси се формирани со овие артефакти се донесени при формирање на тие речни тераси од за времето на плейстоцен. Со ова се вклучуваме во археологијата на останатите балкански држави, затоа што досега палеолитот е присутен во археологијата на сите други држави, како што кажав. Кај нас е многу слабо истражен, со исклучок на колегата Шаламанов Коровар од Музејот на Македонија, кој што има истражувано во Западна Македонија, најчесто. Источна Македонија, иако самите суровини за производство на овие орудија, има огромна концентрација овде, во источниот дел на Македонија. И со тоа, на некој начин, нели, се приклучуваме да Македонија не биде она празно место на мапата, на археолошката мапа на Балкана. Всушност, значи, ние со овие истражувања откривме археолошки локалитет кој засега е единствен таков во нашата држава. Значи, представува за палеолитска станица од отворен тип. Значи, такви кај нас нема. Кај сите, значи, соседни земји или земјите од бивша Сафарија, палеолитски станици, значи, постојат. Тоа се Хрватска, Словенија, Србија, од соседите, нели, кажавме веќе, во Грција, Бугарија, Црна Гора, мислам дека и Црна Гора дека има. Меѓутоа, тоа се многу ретки локалитети. Бидејќи палеолитот се бара секогаш, значи, прво во пештерите и во подкапините. Нели, тие се како првите, нели, места кои палеолитскиот човек ги користи за свој засолништа, каде се задржува еден одреден краток временски период. Иста ситуацијата е и со локалитетите кои ги нарековме палеолитски станици од отворен тип. Палеолитот во Република Македонија досега е истражуван многу малку. Единствени истражувања кои што се вршени, тоа е во голема пеш село Здуње кај Македонски брод. Додека постојат предпоставки, значи за можни палеолитски наоѓалишта, и тоа во Источна Македонија, значи можеме да ја споменеме, тоа е Конска дупка, тоа е пештерата
во близина на село Град во Делчево. Јас во пред 20 и неколку години имам добиено од покоен, за жал сега, еден совесен граѓанин, ми ги покажа две камени орудија, фотографии, кои што се објавени во археолошки зборник број 1 на Македонија, кои потекнуваат најверојатно исто така од палеолитска станица која се наоѓа во непосредна близина на селото Лепопелци, кај Злетово. Значи, со ова ние ги завршивме истражувањата сондажни, имаме вертикална, хоризонтална стратиграфија, која што ќе ни помогне да оној дел кој што го фаќат, значи, просторот на карго аеродромот, да дадеме предлог за негова привремена заштита и отко тоа целото ќе биде изготвено и усвоено од страна на Министерство за култура, тогаш во рамките на 2 години, така е законот, тој дел треба да биде систематски истражен, значи целиот дел. Додека останатиот дел, кој што не влегува во рамките на карго аеродромот, тој дел, значи, ќе остане за исто така, нели, за понатамошни истражувања, бидејќи мислам дека таму истражувањето ќе траат со години и со децени, бидејќи се работи за една огромна површина каде се среќаваат археолошките артефакти кои што припаѓаат на палеолитскиот период. Оваа година Министерството за култура во тек е проект, односно конкурс за пријава на проекти. Бидејќи ние не сме национална установа, за нас конкурсот ќе биде во септември месец. Ние како факултет ќе си поднесеме пријава до надлежното Министерство за култура за продолжување, значи, со истражувањето ново, меѓутоа, нели, финансите ќе ги добиеме дури во текот на идната година. Идната година ќе планираме да продолжиме со истражувањето ново, значењето како локалитет, да се надеваме дека, значи, доколку, нели, излезат во пресрет, може би и ние да го водиме тој проект за систематските истражувања кои што ќе бидат на карго аеродромот. Ако не, тоа ќе го водат, значи, колегите од Националната установа, завод и музеј Штип. Таму не навлегувам во тоа, нели, бидејќи се работи за начин на истражување и како да го кажем, нели, како ќе одлучи фактички, значи, нашето министерство, така ќе течат истражувањата. Ние сме со колегата, може би, да бидеме, нели, срекни, бидејќи налетавме на еден прв таков локалитет, кој што многу редко се случува и сепак за нас е едно големо откритие и поради тоа бевте и повикани на ова пресконференција.